Дневник во 20 часот на каден. Добро вечер. Настаните кој го одбележа денешниот ден ги донесуваме веднаш по кратките најави. Гледајте на. Нова титула за Вардар. Тие го победија борец и теоретски ја заверија круната шампиони на Македонија. ФАЦ ТОБИ денеска ги објави имињата на добитниците на награди и признанија на 54-тото издание на Рациновите средби. Железничкиот сообраќај е нормализиран од полноќ. Нова титула за Вардар, црвено-црните со 36:28 победија на гостувањето кај борец и теоретски ја заверија круната шампиони на Македонија. Салата во Велес беше преполна, велешани дојдоа да го видат европскиот шампион, кој славеше рутинска победа во последното коло и ја освои четвртата титула оваа сезона. Нова титула за Вардарци, овој пат домашна. По четврти пат ракометарите на Вардар го освоија домашното првенство. Последниот надпревар го имаа против велешки борец. Очекувано резултатот беше во корист на европскиот шампион. Семафорот во салата на крајот од надпреварот застана на 28:36. Кај домашните најефикасен беше Ивица Илиев со постигнати 8 погодоци, додека во редовите на Вардар беше Игор Карачик со 9 голови. Надпреварот се одигра во прекрасна атмосфера и пред полни трибини во спортската сала Гемиџи. Дарко Димитриевски вели дека чувството да се игра со еден европски шампион и тим како Вардар е одлично. Му честитаме на европскиот шампион Вардар, се држевме добро, игравме добро додека имавме снага, му париравме на Вардар, потоа не нагази, не победи, знаевме дека тоа ќе се случи, Вардар е Вардар. Му честитаме на победата и продолжуваме, го завршивме плеофот, нашиот цил го остваривме да влеземе во плеоф, уште на почетокот го завршивме овој плеоф. Коректно, колку што можевме, толку ни беа шансите, се надевам публиката е задоволна од нас, ние сме задоволни од публиката и продолжува, се надевам борец ќе продолжи во истото темпо да игра во плейофот во Суперлигата. Капитенот на Вардар Стојан Честоилов вели дека е горд на неговата екипа што успеа да освои покрај шампионската титула да ги освои и останатите. Ние сме професионалци, ова не е обврска на нас. Треба се заврши, треба се почитува сите екипи. Треба се почитува македонското првенство. Од 4 можни, 4 освоивме. Како да се осеќам? Престреген сум и горчо сум дел од оваа екипа. Надпреварот беше навистина добар, а и атмосферата исто така. Борец има навистина одлична публика. Што се однесува на освоената титула, оваа титула е за Македонија. Сите треба да бидат горди за овој успех, вели тренерот на Вардар Раул Гонзалес. Тешко е, зашто навивачите се супер, има се многу луѓе денес и беше тешко зашто има се играчите има многу мотивација и ние победиме Лига на Чемпиони и треба време да не тренираме ништо, ама тие се потрудија многу, чела сезона ја су горот и тука секога се тешко зашто тренерот е добар, играчите се добри, малади, со искуство и добро, многу добро искуство зашто денес салата беше полна и ние уживавме многу. Инаку Вардар вечерва во 21 часот во спортскиот центар Јане Сандански во Скопје пред своите фанови и навивачи, ќе ги приложи сите 4 освоени трофеи во оваа сезона. Најпрво за освојување на СЕХА Лигата, за Купот на Македонија, потоа најголемата од пред неколку дена освоената европска титула и првенствената, со што Вардарци ќе бидат единствениот спортски колектив со 4 трофеи за една сезона. Здружението на граѓани ФАТ СТОБИ, кој трета година поред се организатори на манифестацијата Рацинови средби, денеска на пресконференција ги објави имињата на добитниците на награди и признание на овогодинешните 54-ти Рацинови средби, кои на 9 и 10 јуни ќе се одржат во Велес. Ана Стојановска е годинешниот добитник на Рациновото признание за 2017-та за романот «Јас и Лино отпосле».
Според тричлената жири комисија, ова книжевно дело ја отсликува храброста на авторката и успешното поигрување со книжевниот ред, комбинирајќи различни книжевни постапки и преминување на жанровските структури. Стојановска вели, рацин ми аманет од моите родители. Ово признание за мене е огромно чест и задоволство што го имам. Така што благодарам уште еднаш. Се надевам дека јас и Лино отпосле е роман кој што ќе направи некоја промена во македонската книжевност, затоа што сум го напишала пред 12 години, па се надевам дека сега ќе има и други некои романи кои што ќе направат нешто повеќе, ќе променат нешто и естетски и на поинакви полиња се разбира. Наградата антологија на болката пак годинава ја доби Митко Апостолов со стихозбирката Тело одречено од пливање. Оваа награда секоја година се доделува на автори кои досега не објавиле своји дела. Годинава во конкуренција за истата биле 12 автори. Во стихозбирката на Апостолов преовладуваат имагинарни и реални средби, протнати низ имагинарното. Ова представува голема чест за мене. Верувам дека и ќе биде потик за натамошна работа. Благодарам. Здруженијето на граѓани ФАТ Стоби и оваа година е организатор на манифестацијата Рацинови средби. Зафирче вели, горди сме што година во година успеваме на грандиозен начин да го представиме ликот и делото на Коста Солев Рацин. Нашето здружение веќе 3 години поред ја добива надлежноста за организација и реализација на оваа значајна културна манифестација, не само во однос на локалната градска култура, туку и во однос на националната култура. Манифестација која што изминатите 54 години се стремеше кон издигнување на македонската книжевност и воопшто македонската култура. Рациновите средби имаат големо значење и за самата општина, истакна градоначалникот Славчо Чадиев. Ова е манифестација која над половина век го слави ликот и делото на најголемиот македонски поет. Оваа манифестација означува и почеток на културните збивања во текот на наредниот период што ќе се одвиваат во нашиот град. Ова е една од најрепрезентативните манифестации во градот, која над половина век го слави ликот и делото на најголемиот македонски поет Коста Солев Рацин. Почесното Рациново признание за 2017 година постхумано е наменето за Предрак Матвеевиќ. Наградите ќе бидат доделени на свеченото отворање на 54-тите Рацинови средби кои ќе се одржат на 9 и 10 јуни во Велес. Во дворот на Велешката гимназија Кочо Рацин денеска се одржа инклузивни адаптирани спортски игри за децата од Општина Велес. Спортските активности ги подготви тимот кој е дел од проектот во соработка со Факултетот за физичко образование, спорт и здравје. Целта на денешната манифестација е да се зголеми инклузијата на децата со пречки во видот преку спортски игри и активности. За да се реализира целта во активностите, се вклучија децата од ресурсниот центар за лица со оштетен вид и децата од основните училишта од градот. Спортот обединува и ги надминува сите разлики. Доказ за тоа се инклузивните адаптирани спортски игри кои што денеска се реализираа во дворот на Велешката гимназија Кочо Рацин. Целта на настанот е да се зголеми инклузијата на децата со пречки во видот, токму преку нетолку заборавените игри од секојдневието. Делот овие игри беа децата од ресурсниот центар за лица со оштетен вид и децата од основните училишта од Општина Велес. Ова се детски игри кои што се прекрасни, го гледате аспектот на пријавеността на одделенијата, класовите. Велес е здрава средина, денеска децата се многу прекрасни и ние сме многу задоволни што во голем број излегоа и навистина покажа дека има иднина во младоста. Спортските активности ги подготви тимот на проектот во соработка со Факултетот за физичко образование, спорт и здравје. Имаат за цел да ја зголемат социјалната инклузија на децата со пречки во видот преку спортските игри. Покрај тоа што ја држи психофизичката состојба на децата, го унапредува здравјето на децата, значи делува превентивно на некој начин и од друга страна
ја враќа радоста кај децата. Ова се, видовте вие сами, игри кои се подзаборавени. Овие игри немаат правила. Градоначалникот на Обштина Веле, Славчо Чадиев, беше дел од настанот. Тој истакна дека Обштината секогаш дава подршка за ваквите активности, а ги охрабри организаторите да продолжат со добрата работа. Една благородна иницијатива која што ја им честитам на овој начин што е изработена, затоа што овде имаме класична инклузија. Имаме деца со посебни потреби, имаме деца од основни училишта, гледате и самите дека имаме многу добра атмосфера, кои што се дружат меѓу себе, се сближуваат меѓу себе, да знаете дека во основните училишта имаме и деца со посебни потреби, кои што токму затоа имаме неколку дефектолози вработено, видно дека се потрудиме секој училиште да има дефектолог. Реализатори на проектот се Усайт, Лајонс клубот од Велес и Универзитетот на Југоисточна Европа. Федерација на училишни спортови организира забавни спортски игри наменети за учениците од оделенска настава. Учествуваат ученици од четврто оделение од основните училишта од 9 градови во Македонија. Целта, како што истакна и председателот на Федерацијата на училишни спортови, е афирмација на спортот од најрана возраст. За прв пат годинава Федерација на училишни спортови организира забавни спортски игри наменети за учениците од оделенска настава. Учествуваат ученици од четврто оделение од основните училишта од 9 градови во Македонија. Целта, како што истакна и председателот на Федерацијата на училишни спортови, е афирмација на спортот од најрана возраст. Ова што значи една промоција на училишниот спорт во оделенска настава. Инаку училишниот спорт има систем на надпревари кој што е во основното образование во предметна настава и има и во средните училишта. Меѓутоа во оделенска настава за прв пат ние воведуваме еден систем на спортски активности каде што учениците од најмладата возраст ги вклучуваме во овие активности поврзани со така наречениот забавен училишен спорт. Скокање јаже, скокање во вреќа, барање топче, подавање штафета беа дел од игрите кои децата ги играа на градскиот стадион во Велес. Главната улога ја имаат наставниците по спорт и спортска култура. Интересот кај децата е голем, вели инструкторот Лјупчо Филипов, бидејќи освен стандардните спортски игри децата ги играат и оние помалку заборавените маалски игри. Сигурно дека децата имаат огромен интерес за овие игри, сакаат да ги користат на часот. Ќе видиме следната година колку ќе има интерес. Сега затоа е прво промотивно. Федерација на училишни спортови како организатор на овие забавни спортски игри има тенденција ова да прерасне во традиција и секоја година домаќин да биде друга општина. Како главни учесници се учениците од оделенска настава, но предвидено е во следните организации да бидат вклучени и децата од детските градинки. Трошоците на живот во мај годинава споредено со мај минатата година се зголемиле за пораст од 1,2%, а цените на мало за 2,7%. Во мај споредено со април годинава трошоците на живот се повисоки за 0,7%, а цените на мало за 0,6%. Објави денеска Државниот завод за статистика. Продолжуваме со останатите вести од Македонија. Дождовите кои ги имавме изминатиот период ќе влијаат поволно на земјоделските култури. Некорисни се за есинската пченица, која е во фаза на полнење на зрното, но се уште се потребни нови врнежи за целосното завршување на вегетацијата. Влагата се одржува највеќе во површинскиот слој на почвата и е доволна само за пролетните култури, кои се на почеток на развојот. Од друга страна, секојдневните обилни дождови са проблем за пчеларите и за пчелните семејства, кои не може да се напасуваат на ваквото време. Тешкото има и со сушењето и косењето на ливадските треви и луцирката како добиточна храна. Постои опасност и од појава на болести и штетници поради високата влажност на воздухот и топлото време со повеќе од 30 степени. Сепак, последните врнежи ќе подобрат хидролошката состојба кај реките, а кај акумулациите чии води се на ниско ниво, ќе ги зголемат и резервите на влага во подлабоките слоеви на почвата.
Железничкиот сообраќај од ноќеска на полноќ беше нормализиран откако представниците на машинскиот персонал на МЖ Транспорт постигнаа договор за поставените барања вчера на средба со ресорниот министер Горан Сугаревски и вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев. Од Министерството за транспорт и врски и од машинскиот персонал потврдија дека на средбата е договорено да се исплатат барањата за зголемување на додатоците на плата и на коефициентите за сложеност на работни места. Постигнавме договор за барањата и возовите од полноќ ќе се обраќаат редовно. Исполнети се барањата за додатоците на плата и за коефициентите за сложеност на работни места, изјави представникот на машинскиот персонал Душко Чакаровски. Тој не соопштува детали за постигнатиот договор со кој, како што рече, добиле ветување и дека во наредниот период платата ќе ја добиваат во целост наместо во два дела како досега. Турската полиција и кребрижната стража запленија повеќе од 1 тон хероин и уапсија 9 членови од екипажот во текот на рација на бродот кој пловел под знамето Конго во меѓународните води, јави турската новинска агенција Анадолија. Според наводите на агенцијата Анадолија, тоа е една од најголемите заплени на хероин кој ја спроведоа турските власти во изминатите неколку години. Турските сили го запреа бродот во Средоземното море на 2 јуни, подојавате дека превезува дрога наменета за Турција. Хероинот е пронеден во скриените делови на бродот и 9 членови на екипажот се уапсени. Што друго е актуелно во светот, ќе видиме во продолжение. Изолирањето на Катар нема да реши никакви проблеми, изјави синоќа турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган, потенцирајќи дека Анкара ќе направи се што е можно за прекинување на кризата, јавува ТАС. Во понеделникот 8 држави, Бахрејн, Обединетите Арапски Емирати, Саудиска Арабија, Египет и Јемен, и привремено владата на Либија, Малдивите и Маврициус ги прекинаа дипломатските односи со Катар, обвинувајќи го дека поддржува исламски екстремисти и шиитски Иран. Неколку земји соопштија дека превземале и други мерки, вклучително и прекинувањето на транспортните врски, економските и финансиските односи и прекинување на банкарските операции. Британската премиерка Тереза Меј синоќа изјави дека е подготвена да ја намали заштитата на човековите права со цел да спроведе поефикасна борба против екстремизмот. На предизборниот митинг во градот Слоу, Меј нагласи дека властите на Обединетото кралство треба да бидат во состојба да направат повеќе за да се борат со терористичките закани, вклучувајќи го ограничувањето на движењето на лица осомничени за екстремизам, кога полицијата има доволно докази дека тие представуваат закана, но недоволно за да ги задржи, јави ТАС. Меј повика и за построги пресуди за осудените за терористички дејности, како и за олеснување на процесот за депортирање на странските граѓани кои се осомничени за екстремизам. Пред да го завршиме дневникот, ви известуваме и за времето. Денеска преку ден беше сончево со мала до умерена облачност, но подоцна облачно и нестабилно со локален пороен дошти со грмежи. Во вечерните часови се очекува на повеќе места да има поизразена нестабилност, која ќе биде проследена со силен пороен дошт, грмежи, засилен ветер и со појава на град. Ова е последната информација за вечерва. Јас ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер со програмата на Кадар.